Гостивар пред прогласување на епидемија од заразна болест. По 6 дена откако почна напливот на болни со стомачни тегоби, Центарот за јавно здравје Тетово по препорака на ИАЗ треба да донесе ваква одлука, поради зголемување на стапката на заболени лица и се уште големиот број на гостиварци кои бараат лекарска помош. Мерките за контрола и превенција се цело време активни. Она што би се дополнително добило со преку пријавувањето на епидемијата е подобра координација и комуникација на сите чинители, односно на сите надлежни институции. Изминатото деноноќе е имало 204 прегледи на инфективното одделение, при што 3 лица се хоспитализирани. 140 прегледи на педиатриското одделение, од кои 105 нови и 35 контролни, како и 9 прегледи во ургентниот центар, соопштија од Министерството за здравство. Од гостиварската болница вела дека од 13 до сега на преглед били 1500 граѓани, иако според пишувањата на социјалните мрежи, бројот на лица кои имаат симптоми е многу поголем. Епидемиолошки тимови досега направиле само 60 анкети, додека пак доставени се 140 формални пријави на заразна болест. Побараа од граѓаните да соработуваат и да одговараат на повиците на надлежните. Досегашните епидемиолошки анкети покажуваат дека нема некоја меѓусебна поврзаност, ако очекуваме нешто како да имало, да речеме, труење на храна во некој ресторан или кафуле или било што, досега таква индиција нема. Она што е заедничко за сите е дека сите користеле храна и во домашни услови и во ресторани, сите користеле вода за пиење, некои користеле и флаширана вода, значи не ни даваат некои индиции во кои што можеме да направиме просторно поврзување на случаи. Утре треба да бидат готови анализите од земените примероци на вода, пошто ќе се знае што е причината за здравствената криза во Гостивар и зошто голем број граѓани завршија со хоспитализации, инфузии и стомачни тегоби. Од Гостиварската болница ќе разговараат со надлежните и дали ќе има потреба од дополнителна помош на здравствени установи, ако продолжи напливот на пациенти. Водата од чешмите е забранета за пиење, а локацијата на Вруток и натаму е безбедена, велат од обвинителството. Основното јавно обвинителство Гостивар е во постојана координација со Институтот за јавно здравје, каде по наредба на јавен обвинител се вршат анализите и испитувањата на квалитетот на примероците вода од Гостиварскиот водовод. Додека трае забраната, од Институтот за јавно здравје им порачаа на граѓаните да ги почитуваат препораките и да не ја користат водата од чешмите за пиење и за приготвување на храна. Сања Димитровска, Сител телевизија.